Ja sam opozicija i znate da ako opozicija ne može ništa da kaže što je, to je, to klide, ke vide me kako ću oditi. Da li očekujete da ke vide reformska vlada ili ne? Ne možem to da bi potvrdam, zato što, znaš kako, seko si ja brani svoja ta strana. Ja sam lider na partija i ja moram da je teram robotiti kao što treba. Останувам и дали у политика, само у опозиција. Ке ви биде чудна малце таа улога? Долго време не сте били. Не, јас сум бил у опозиција. Да, али долго време не сте били. Јас со пета гол не може да заборавите дека имав. Ама и имате примено гол со глава, така? Е, па така е. Така? И сега, нормално, треба да издржиш и опозиција, 11 години на вас. Зато, сега... затоа ве прошав, пошто долго време сте биле власти. Да, да, нормално, власти се опозиција, ке издржиш нормално. Докле може да се тера, ке видиме. Ако тера, добро, добро е, ке подржаваме, ке правиме, ке гласаме. Ако не иде кој што треба, нормално, ке тераме. Опозиција е да пази, да види кој власта како ја води. Ако не ја води кој што треба, нормално да гледаме да ги смениме.